Македонската полиција денеска одржа вежба за новиот систем за принудно запирање на возила Стингер. Оваа вежба е во рамки на проектот за јакнење на капацитетите на полицијата, поддржан од Европската Унија. На демонстрацијата на полигонот пред спортскиот центар Борис Трајковски, полицајците го поставија Стингер системот непосредно пред поминување на возилото, при што единствена штета беше предизвикана на предните пневматици на автомобилот, кој потоа мораше принудно да запре, а полицајците непречено го уапсија осомничениот возач. Основа на програмата на Министерството за внатрешни работи за јакнење на капацитетите на полицијата, особено во граничното работење, работењето во организиран криминал, како и работење на сообраќајната полиција, Министерството за внатрешни работи спроведува континуирана обука на своите униформирани полициски службеници на територија на цела Република Македонија. Предноста на новиот систем Стингер, за разлика од досегашните така наречени ежови, е тоа што при ваквата интервенција најлошото што може да се случи се сите четири гуми на возилото да се дупнат и тоа безбедно да запре, за да може соодветно да се интервенира врз возачот и евентуално другите осомничени во возилото. Овој систем е развиен во САД и е применлив на сите видови возила, а денеска го применуваат многу полиции ширум светот.